во името на граѓаните на Република Македонија ја донесе и јавно ја објавува следната пресуда. Обвинетите Сеат Кочан и Василија Вировиќ, со лични податоци кои ќе бидат детално наведени во писмениот отправок на пресудата, виновни се за сторено кривично дело за употреба на постапката за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно приватно партнерство по член 275 В, став 3 во врска со став 1, во врска со член 22 како прекршители од Кривичниот закон. Па согласно цитираните одредби, како и членовите 3, 4, 7, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 39 од Кривичниот закон, судот обвинетиот Сеат Кочан го осудува на казна затвор во траење од 6 години. Согласно член 275 став 6 од Кривичниот законик, само секунда, судот на обвинетиот Сеат Кочан му изрекува, се извинувам, и забрана за вршење професија, дејност или должност, да биде управител, одговорно лице во правно лице, односно член на орган на управување во правно лице во траење од 3 години. Обвинетиот Василија Вировиќ, согласно цитираните одредби што претходно ги наведов, како и одредбите од член 40 и 41 од Кривичниот законик, со оглед дека го применува Кривичниот законик што важи во времето на сторување на кривичното дело 2011 година, го осудува на казна затвор во траење од 3 години. Согласно член 275 став 6, судот на обвинетиот Василија Вировиќ му изрекува и забрана за вршење професија, дејност или должност, да биде застапник на правно лице или овластено лице во правно лице за потпишување на тендерска документација во било каква постапка под јавен тендер на кој може да се јави во такво својство во траење од 3 години. Обвинетите правни лица Трансмет ДОО Скопје со податоци и Друштво за рударство и градежништво Силекс неметали Свети Кратово кривично одговорни се за кривично дело злоупотреба на постапката за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно приватно партнерство од член 275 В став 4 во врска со став 3, во врска со став 1 од Кривичниот законик, па согласно цитираните одредби, како и членовите 96 А, 96 Б, 96 Г, 96 Е, 96 И од Кривичниот законик, судот обвинетите правни лица Трансмет и Силекс неметали СП ги осудува на парична казна во износ од по 2 милиони денари, која парична казна секој од обвинетите правни лица да ја плати во рок од 30 дена од денот на правосилноста на пресудата под страв на присилно исполнение. Доколку паричната казна не може да се изврши од имотот на правните лица, поради тоа што правните лица немаат таков имот или престанале да постојат пред извршување на казната, казната ќе се изврши од нивните правни следбеници, а ако нема правни следбеници, од имотот на основачот или основачите на правните лица, сразмерно на вложените удели, односно во случаите утврдени со закон кај трговското друштво од имотот на акционерите, односно содружниците, сразмерно на нивните удели, ако со своите одлуки или постапки го оневозможиле или попречиле извршувањето на паричната казна. Согласно член 275 В став 7, во врска со член 96 Б, точка 2 од Кривичниот законик, на обвинетите правни лица Трансмет и Силекс неметали СП им се изрекува забрана за учество на постапки за јавен повик, доделување на договори за јавна набавка и договори за јавно-приватно партнерство во траење од по 3 години. Согласно член 100 од Кривичниот законик, од обвинетите правни лица Трансмет и Силекс неметали СП се конфискува имотната корист стекната со извршување на кривичното дело во износ од милијарда и 60 милиони денари во корист на Република Македонија. Доколку конфискацијата, ова со оглед дека со кривичното дело е прибавена имотна корист за обвинетите правни лица. Доколку конфискацијата не може да биде спроведена спрема правните лица, обвинетите правни лица, поради немање доволно имот, постапката за конфискација ќе се спроведе согласно одредбите од член 98 од Кривичниот законик. Обвинетите се задолжуваат со трошоци на постапката, кои што ќе бидат детално образложени во писменото образложение на пресудата и во диспозитивот секако. И на крај, само краток осврт за ценењето на околностите по однос на видот и одмерувањето на висината на кривичната санкција. Секако ги имаше во предвид судот сите околности предвидени од член 39 од Кривичниот законик. Како што реков, во времето што важело, во времето на извршувањето на кривичното дело кое што било во важност, во таа смисла, имајќи ја во вид запретената казна за предметното кривично дело, а со оценка на околностите поврзани со истото и со личноста на секој од сторителите, судот како отежнувачки околности ги ценеше и причината на загрозување, односно потребата на заштитеното добро, Со оглед дека станува збор за кривично дело против јавните финансии и платниот промет. Дело чиј објект на заштита е прилично широк и го опфаќа јавниот интерес и контролата во трошењето на народни пари. Па во таа смисла, степенот на кривичната одговорност на секој од обвинетите, побудите од кои е сторено кривичното дело, општествената опасност, на која се врзуваме, од овој вид кривични дела во корелација со олеснувачките околности, кои се однесуваат на личноста на обвинетите, нивната возраст, односно младост, семејниот и родителскиот статус, личности кои досега не доаѓале во судир со законот, ниту пак се водат други постапки против нив, коректниот однос што го покажаа во текот на главната расправа, постигнувањата што секој од нив ги оствариле во текот на досегашното свое работење, нарушената здравствена состојба на секој од обвинетите, особено на обвинетиот Василија Вировиќ, поткрепена со соодветна медицинска документација, па во рамките на вака ценетите околности, а имајќи предвид дека изречената казна затвор не треба да претставува одмазда за обвинетите за стореното кривично дело, туку истата треба да ја постигне својата цел, да го застраши и одврати конкретниот сторител од повторно извршување на кривично дело, судот цени дека токму со изречените казни затвор, кои што соопшти, ќе се постигне целта на казнувањето, како на генерален, така и на специјален превентивен план, а во смисла на член 32 од Кривичниот закон. Благодарам. Секунда. Формалниот дел, се извинувам. Од став 2 од пресудата. Обвинетиот Сафет Бафтиќ со лични податоци се ослободува од обвинение дека го сторил кривично дело од член 275 В став 3 во врска со став 1 во врска со член 24 од Кривичниот законик, а согласно член 403 став 1.1 од ЗКП, бидејќи делото за кое се обвинува не е кривично дело според законот. Трошоците на кривичната постапка во однос на правното лице, односно во однос на обвинетиот, паѓаат на товар на буџет на РМ. Став 3, решение спрема обвинетото правно лице. Битно, спрема обвинетото правно лице Вато Доло Студеничани се одбива обвинението согласно член 402 став 1.1 од ЗКП, бидејќи обвинителството се откажа од обвинението за предметот кривично. И овие трошоци на постапката паѓаат на буџет на РМ. Секако, по добивањето на писмено образложената пресуда, сите обвинети кои што се незадоволни од пресудата имаат право на жалба во 15 дена од приемот, во која што ќе одлучува второстепениот суд.